Почитувани. Студентите се жртви на лагите и катастрофалните политики на СДСМ и Зоран Заев. Кога на СДСМ им требаше гласот на студентите, им ветуваа брда и долини, а кога дојдоа на власт, студентите за нив станаа категорија на луѓе која не постои. Условите за живот по студентските домови, наместо да се подобруваат како што ветуваше СДСМ, тие од ден на ден стануваат се полоши. Студентите живеат во мизерни и субстандардни услови, а функционерите тераат кампања за Стево Пендаровски, наместо да работат за подобрување на животот на македонскиот студент. Додека владата се луксузира и троши стотици илјади евра за морски плодови и апетисани, студентите добиваат минимални и ладни оброци, во кои често може да се најдат бубачки, но и отпушаци од цигари. Топлата вода во студентските домови стана вистински луксус и студентите се приморани да се тушираат со ладна вода. А за да биде потрагично, студентите во студентскиот дом Стив Наумов во најладните денови немаа ниту вода, немаа ниту парно грејење. Наместо реновирани соби во студентските домови Кузман Јосифовски Питу и Стив Наумов живеат во соби полни со влага, каде ѕидовите речиси се распаѓаат. А исто така, неодамна јавноста беше сведок како во студентскиот дом Стив Наумов падна плафонот во тоалет во една од собите при што некој студент можеше сериозно да биде повреден. Лифтовите во домовите Кузман Јосифовски Питу и Гоце Делчев понекогаш не работат цели месеци и студентите мора да се качуваат по 7 или 14 катови по неколку пати во денот. Дворовите изгледаат како градилишта, полни се со ѓубре и шут, и при најмали врнежи се создаваат цели езера, при што практично е невозможно да се помине. Воедно, заради неодржувањето на тревните површини, излегуваат змии кои представуваат сериозна закана по животите на студентите. СДСМ покажа целосна негрижа за студентите во Република Македонија. Бедата и мизеријата повеќе не смеат да бидат секојдневие за македонскиот студент. СДСМ мора веднаш да се замине, затоа што студентите во Република Македонија заслужуваат подобро. Благодарам.